За околу 80% им е намалена работата на стоматолошките ординации, супермаркетите, казината и зелените пазари во Гевгелија, откако се затворија границата заради пандемијата со вирусот ковид-19. Во ова место, пред почетокот на кризата, речиси секојдневно се слушаше грчкиот јазик, но сега речиси да ги нема, бидејќи се бараат негативни ПЦР тестови на грчките државјани доколку влезат во земјава. Сето тоа предизвика намалување на приливите во локалната економија. Со затварањето на границите, дали се чувствува опаѓање на работата општо овде во Гевгелија? Па, сигурно се чувствува, мислам. Па, за тие што имат продавници, за тие што имат пилјари, сигурно се чувствува. За казината не знам, веќе оти не одам таму, сигурно. Во Гевгелија поодамна се чувствуваат работите во критична ситуација со вработувањето. Има илјадници, илјадници испуштени, луѓе се иселуваат млади и секој ден ќе биде се покритично, пострашно. Не знам, јас не работам ништо тука во градот. Досега во Гевгелија има 573 заразени од ковид-19, а моментално брои 135 активни случаи.